rrugë skapo. Pres kapi se ceni të shuta kash. Kako si izdržuva? Teško, mnogo. Mnogo je teško. Pa tamo kako što se zbura, mislim da ga je vidi ušte pa teško. Една просечна плата е доволна за подмирување на основните трошоци? Не бе, како доволна. Многу се мали платите. Скапо е се, тешко на народа. Ја уште потешко на младите. Ние ајде постарите, а младите со дечи на мали што да речат? Многу скапо. Како се издржува? Тешко. Со една пензија тешко. Цените се во... Плафон, каде? На плафон се цените. Тоа е тоа. Како што да кажеме? А секој различно. На некој му е многу добро. На некој му е потешко. Некој може би ништо не му треба, само вода и лепчи и сол ке јади и него му се може би многу, така? Ама ако има семејство, ако си плаќа режиски трошоци редовно, како што правиме ние во овој дел на Македонија, значи се е јасно дека е многу тешко. Многу се скапи, мислам спрема, јас што си имам мала пензија, да не збораме за пониските. Скапи. Како се издржува? Тешко. Тешко ќе би тешко. Мора ми на старост да ме да работим. Скапо, што да речем. Како се издржува? Тешко. Тешко. Една просечна плата може да ги задоволи основните потреби? Не. Скапо е. Много. Како се издржува? Ние си знаеме како. Колку според вас еве треба една фамилија да се има месечни примања? Барем 500 евра. Да се дојде некој ретинјак овака. Тешко е. Тој е најскапот, што најмногу двојувате од својот бюджет? Најскапо, најпотребното е најскапо, лево од маслото, тоа секојдневно. Со пензија една, многу тешко. Тешко, многу е скапо, многу е поскапено за чудо право. Како се издржува? Никако. Јас сум сама и кога јас не можам со една пензија да обстанам, не знам како луѓето со фамилија своја издржуваат. Една просечна плата е доволна за да ги подмират трошоците основно? Не, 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 не. Една плата е сигурно за сметките да се ги платиме, за режијата што треба да се плати, али за друго нешто, за жалосно, ма така е. Скапи, скапо, многу скапо. Како се издржува? Тешко, тешко. Една просечна плата е доволна за да се подмират основните потреби? Не, не. Многу високи. Према тоа што добивам пензија од 11.600, јас немам пари ни за лекарства, јаве сега бев да ми ги пишат, што значи 5.000 давам за лекарства, 5.000 ќе давам за струја, за јадење немам. Значи спрема, цените треба да бидат и пензите, поготово ние што имаме најниски пензи.